Добар ден на сите. Денеска од Брисел пристигна една добра и, за жал, две лоши вести. Добрата вест е дека Македонија ја сочува препораката за почеток на преговори. Лошата е дека Европската комисија станува сѐ покритична за забавените реформи во Македонија, за зголемената корупција, за партизираноста во администрацијата и судството, за притисокот врз медиумите и особено високата невработеност кај младите. Втората вест која што навистина треба сите да не загрижи е дека во овој европски извештај, како и во неколку претходни, сосема исчезна придавката македонски. И во смисла на јазик, и во смисла на институции, и во смисла на идентитет. Тоа се истите тие извештаи кои во 2005 и 2006 година го имаа терминот македонски во речиси секоја втора страница. Патриотизмот не се мери според зборовите на политичарите, туку според нивните резултати. Изгледа дека Груевски и Ахмети направија дил за пописот, но не направија дил за сочувување на македонскиот јазик и посебност во европските институции. Тоа со жалење мораме да го констатираме и тоа Македонија ќе мора да го промени.